Жителите на неколку маала во селата во Македонска Каменица сведочат дека виделе мечка. Од ловното друштво, исто така за порталот Каменица, потврдуваат дека камерите кои ги поставиле ја снимиле мечката. Секретарот на Штипското ловно друштво Ване Јованов вели дека 8 години веќе се појавуваат мечките во овој период од годината. Тоа се мечки кои што доаѓаат од кај Пирин планина у потрага по партнер за парење. Значи, во е времето нивното парење и обично се случува дека истата мечка се примете во Берово, па се примете Каменица, па дојде после на Плачковица, па од тука ја нема, нели, слушнеме дека ја има Радовиш, Струмица, некогаш одат и до Охрид и повторно се враќат во овај летото, негде околу јули месец. Јованов забележува дека досега мечките кои се семнуваат од Пирин планина немаат нападнато луѓе. Единствено што понекогаш ќе настрада некој пчеларник или ги превратуваат кантите за отпадоци во вилите на планините. Ловџиите апелираат да не се убиваат мечките кои поминуваат низ македонските планини. А согласно законот за лов, значи, нема казна поголема од 3000 евра. Отприлика се работи за толку казна. Меѓутоа, зборуваме за еден трајно заштитен вид на дивеч. Значи, не само заштитен со ловоство или било како, него трајно заштитен дивеч, кој што покрај казната содржи и затвор. Така да не се препорачува никој од членовите да го тоа злоупотребе, да изврши некој отстрел или било какво вознемирување, треба да се остави дивечот во овој временски период, значи сам да си го најде патот до својот партнер и назад. Јованов за Ирис телевизија вели дека во овој период по македонските планини поминуваат од една до две мечки, кои залутале и на Пирин планина не можеле да си најдат партнерки. Очекуваат оваа мечка за две недели веќе да се појави и на планината Плачковица.